Дали апелација свесно го криела во фиока случајот со Мијалков со цел предметот Таргет тврдина да застари. Очекувам обвинителството да отвори предмет и да истражи кои биле побудите и што се претходи на ваквото однесување од страна на двајца судии да го држат овој предмет во фиока толку време. Јовевски не треба и не заслужува да биде кандидат и да биде избран за уставен судија. Не е мешање во судската власт. Не смее независноста која што и извршната и законодавната, меѓутоа и судската власт ја има, да се користи како изговор за самоволие. Ние да продолжиме да инвестираме на газификација во државата. Ние не можеме да уште не сме спремни сам да управуваме со нашиот отпад. Многу е битно ние да инвестираме на потребната инфраструктура како пречислени станици во Скопје, Тетово и Битола. Дали дуизацијата ги гурива балансот на силите на политичката сцена? Не би ни требало да има влада во која што нема да учествуваат албански фактори. Гледате ново издание на Трилинг, добро вечер. Пред Василица дојде и замина очекуваниот висок американски функционер на Стейт департментот Дерик Шоле. Пред владата го дочека премиерот надвор од дипломатскиот протокол поради респект или страф, што носи во антикорупцијскиот тефтер високиот американски функционер на Стейт департментот. На изден, судскиот совет пак со заклучок. Апелација свесно го доголекувала со одлуката за Мијалков до застарување на делото за случајот Таргет тврдина. Прекршувањето на кривичната постапка е кривично дело. Дали обвинителот Абаси ќе покрене постапка за судијата Беџети, што го криел предметот подолг период во фиока. И Драгидар Алвески се врати во државата и тој очекува застареност на преневерените милиони евра. Дали Македонија, откако стана заробена, останува само држава на мафијата, криминална и политичка. Ова е само почеток на уште едно издание на ТВ магазинот Трилинг. Господја Грковска, посредбата и посетата на високиот американски дипломат на Стейт департментот, официјално црна листа нема, но договорено да се прави платформа заедничка со Вашингтон во битката против корупцијата. Зошто се прави со американците, а не со Европската унија, во која имаме поглавје за борба против корупцијата и доброто владење? Соработката за прашањето за борба против корупцијата и организираниот криминал е со сите наши стратешки партнери. Делот што се однесува не само на борбата против корупцијата, него и останатите сегменти, како што се начинот и можности за справување со енергетската криза, евроатлантските интеграции, евроинтеграциите, безбедносната политика се дел од прашањата кои што се во рамките на стратешкиот диалог со Соединетите американски држави како наш стратешки партнер и се разбира, тоа е една од активностите на која што исто така заедно соработуваме и работиме. Тоа не го исклучува нашето едноставно е комплементарно со активностите што ги имаме во процесот на пристапување кон Европската унија и она што како политики, меѓутоа и имплементација на тие политики, ефикасност на институциите во справување со борба против корупцијата, го имаме како обврска за пристапување кон Европската унија и го имаме како обврска како држава која што сака и се стреми да стане модерна европска демократска држава без оглед на тоа кога ќе стане официјалното членство на Македонија во Европската унија. Вице-премиерке, кој е главниот генератор за неправда и зошто се доведовме до состојба на ендемска стапка на корупција и криминал, особено во последните извештаи и пораките кои што ги добиваме од меѓународните партнери, корупцијата ја детектираат и во високите ешелони на власта. Кога системот ќе го
негира или ќе го одложува решавањето на ова прашање со децении, тогаш е неминовно да дојдеме до една ваква ситуација сега, кога веќе и меѓу граѓаните отпорноста спрема корупција е сведена на нула и како резултат на отвореноста, на слободата на медиумите, на слободата на можноста јавно да го искажуваат граѓаните своето негодување за сите негативни општествени појави, што не беше случај претходно во изминатиот период во тие 11 години кога беа строго контролирани и медиумите, кога беше практички невозможно, граѓаните им беше страв едноставно да го искажат својот став против негативните појави во општеството. Добро, госпоѓа Грковска, сега да не се навраќаме уште од времето на Груевски да ја префрламе вината на минатото. Веќе сте 6 години на власт. Не, сакам да кажам дека начинот на кој што се на слободата на изразување, на можноста луѓето без страв да реагираат на негативните појави во општеството, не доаѓа до степен кога граѓаните се нетолерантни спрема негативните појави и едноставно не сакаат да слушнат за изговори за нечие непостапување или пак за привилегираност на одредени позиции визави останатите граѓани во државата. Во однос на непостапувањето, деновиве Судскиот совет констатираше дека апелацијскиот суд свесно го држал во фиока случајот Таргет Тврдина со цел да застари предметот против Сашо Мјалков. Сега претпоставам дека ќе ми одговорите не сакаме да се мешаме во работата на судската и обвинителската власт, но не сметате дека и тука помалку се потврла во овој дел и дека препознавате тука сепак некаков политичко и бизнес интерес и влијание? Ако сте ги следеле моите изјави неколку месеци наназад и тоа уште после првиот момент кога обвинителството се спогоди со тие два случаи, јас реагирав веднаш и ги организиравме две заеднички дебати за начинот на кој што се злоупотребува институтот спогодување на вина. Кажав тогаш и кажувам сите овие месеци дека нема да бидам политички коректна, заради тоа што сметам дека сме дојдени до степен кога после толку години демократија, практицирање на демократијата, после толку многу обуки на суди и обвинители, после такви измени во законот кои што возможија независен избор на суди од страна на суд и на обвинители, дури и преку тајно гласање, дека веќе нема изговори во правосудниот систем кои што можат да се искористат од страна на правосудниот систем дека имаат недоволни услови за независно да си ја вршат својата улога, што е прилично сериозна во општеството. Имаме повторно намалување на довербата во правосудниот систем и правосудниот систем се бележи како најслаба карика во кариката на сите, во ланецот на сите институции кои што се задолжени за борба против организираниот криминал и корупцијата. И пак ќе кажам, нема да бидам политички коректна, заради тоа што сметам дека повикувањето на транспарентност во објаснувањето на судските пресуди не представува мешање во работата на правосудниот систем и конкретно за после ваквото наоѓање на судскиот совет очекувам обвинителството да отвори предмет и да истражи кои биле побудите и што се претходи на ваквото однесување од страна на двајца судии да го држат овој предмет во фиока толку време. Сметате дека тука постои простор за кривична одговорност? Јас не можам да тврдам, затоа што не сум истражен орган, ги немам сите детали, не сум го видела извештајот, ниту пак од оваа позиција можам да давам таква проценка. Меѓутоа, тоа што сметам дека во секоја држава, секоја демократска држава која што е сериозно загрижена за тоа како одлуките на независните институции, особено во правосудниот систем, се ефектурираат на животот на сите нас, на целото општество.
Рековте дека не сте истражен, рековте дека не сте истражен орган, меѓутоа пред нова година, поточно во декември, обелоденивте дека ќе се постапи, иницииравте 3 кривични пријави против тројца високи функционери, но малку подоцна за тоа. Сега ве прашувам за следно. Велите ќе бидете политички некоректна, но дали не смета дека сепак правите мешање во судската и обвинителската власт со тоа што влеговте во директна конфронтација со републичкиот јавен обвинител, ги обвинивте или ги искритикувавте во најмала рака обвинителите со изборот на шефот на обвинителството за гонење на организиран криминал Абази. Како во ваква околност може да зборуваме за непристрасност и дека нема спрега помеѓу извршната и судската власт? Прво сметам дека мојот личен став, дека Јовевски не треба и не заслужува да биде кандидат и да биде избран за уставен судија, не е мешање во судската власт. Госпоѓа Грковска, сепак сте втор човек во владата. Без разлика, тоа не значи дека немам право на свој став. Јас знам дека е чудно, затоа што досега не се случило да има висок владен представник кој што искача со свој став и не знам зошто е тоа проблем. Тоа е само според моје гледање, тоа зборува за демократскиот капацитет на владата. Ние сме сведоци на тоа дека до сега беше незамисливо некој да искаже свој став, заради тоа што беа прилично затворени и контролирани сите, да кажем, изјави во претходниот, особено во претходниот систем, во време на владењето на Груевски, кога беше апсолутно недозволиво да се искаже некоја критика, а уште помалку па да се опомене некој колега за неетичко или неморално однесување. Да не губиме време сега на кажување на примерите. Имавме министри кои што правеа сообраќајки со низ градот во пијана состојба. Тогашната влада најде милиони изговори како да го представи тоа на друг начин, за разлика од оваа сегашната, кога вие знаете дека ние и во соработка со медиумите, сензибилитетот на граѓаните, дознаваме за одредени случаи, ги покренуваме и во рамките на надлежностите на кабинетот превземаме активности онолку колку што нашите ингеренции дозволуваат, што не се случило во изминатиот период. Не мислам дека е мешање. Затоа што ние сме прво јавни личности. И не мислам дека зад независноста која што Уставот ја обезбедува, дека треба самоволно да се однесуваме. Не смее независноста која што и извршната и законодавната, меѓутоа и судската власт ја има, да се користи како изговор за самоволие. Таа дополнително треба да биде товар за уште поголема одговорност. Ама самоволие и резултатот на тоа самоволие да биде дерогирање на општеството. И вие, како резултат на тоа, на таквото функционирање на правосудниот систем, да велите, вие не можете да ги коментирате нашето однесување, мислам дека е во најмала рака несериозно. Заради тоа што сите ние во различниот дел на своите функции имаме одговорност пред граѓаните. И за тоа сметам дека е многу добар чекор што апелација излезе после моето повикување транспарентно да ја објасни својата одлука, без разлика што сметам дека требаше да има многу повеќе детали. И благодарение на тоа денеска и на таквото повикување практички на зголемување на чувството за обврска и одговорност спрема граѓаните да се објаснат одлуките и судскиот совет да реагира и да истражи за што станува збор. Вице-премиерке, Мијалков ја контактирал екс-шефицата, тогашна шефица на обвинителството за гонење на криминал, Русковска, ќе се предавам под услов наместо за трешетки да одам во куќен притвор. Желбата му е исполнил републичкиот јавен обвинител Јовевски. Дали ова хипокризија
и само уште една потврда за неказнивоста и селективноста. Апсолутно се согласувам и за тоа е една од причините зашто сметам дека тој не треба да биде уставен судија, заради тоа што сметам дека резултатите од неговата работа не се на такво ниво за да му обезбедат продолжување на кариерата и унапредување практички. Но впечатокот ми е дека исклучиво прстот го вперувате кон републичкиот јавен обвинител. Зошто? Не. Тоа може би за овој случај затоа што прашањето беше такво. Меѓутоа јас сметам дека секој од нас кој што е носител на било која позиција ја има одговорноста во рамките на ингеренциите што ги има. Не може да биде еден човек причина за ваквата состојба во општеството. Значи секој од нас, уште повеќе што корупцијата и организираниот криминал, особено корупцијата, тоа е општествен проблем. Тоа не е проблем на една институција, на еден човек, на една влада, тоа е општествен проблем на кој што сите ние треба да се спротивставиме без оглед дали сме власт или опозиција, на која позиција, секој граѓанин, заради тоа што само на таков начин може да имаме успех во справување. Докога ќе преовладува впечатокот дека во граѓанскиот суд, управниот суд, па сега и кривичните оделенија се како зелени пазари, секој предмет и секој судија испорачува своји желби, а и испоставува и своја цена? Треба да се зајакнат критериумите за избор на судија. Не може исти критериуми да бидат за избор на судии во различни судови. Не може исти критериуми да има за избор на обвинители во различни обвинителства. Например, ете ќе го земам примерот за обвинителството за организиран криминал, каде што дополнително утврдивме, ако нема цензус за избор и непосредно гласање на обвинителите, дека може да имаме и други интересни ситуации во иднина. Ако немате цензус, тоа значи дека еден ако излезе гласа сам за себе, ќе се смета за избран, што ќе се согласите дека не е во ред. И тоа е системска слабост, која што се надевам дека сите заедно, со оглед на тоа што тоа е системски закон, ќе најдеме консензус да го подобриме тоа решение. Ние треба со механизмите што ги детектиравме тогаш како слабост, дека треба да се зајакнат одредени критериуми во законот за судски совет, законот за совет на јавни обвинители, меѓутоа и во подзаконските акти. Исто така зајакнување на критериумот за упис за прием во Академијата за суди и обвинители. Вие не може да имате во да нема минимум просек за упис на Академијата за суди и обвинители. Кога тоа се бара, да речеме, на сите други факултети. Ако ги зајакнеме тие критериуми, тогаш просторот за избор на кадри во правосудството, кои што така да наречам, ќе бидат несоодветни, ќе се намали. Меѓутоа, главната работа е да изборот на суди и обвинители, меѓутоа и не само тие, него и сегде генерално, да бидат луѓе со интегритет, луѓе професионалци, одговорни, кои што професионални и одговорно ќе си ја вршат работата, кои што ќе функционираат само врз основа на законот и ќе покажат дека пред законот се сме сите еднакви. Дека не зависи од тоа дали е некој политичар, дали е бизнисмен, на било која позиција, туку еднакви сите пред законот. Само во тој момент ќе вратиме довербата на граѓаните во институциите и само на таков начин може да имаме ефикасна борба против корупцијата и организиран криминал. Почитани че следите Трилинг, гостин во емисијата, вице-премиерката Славица Грковска. Господа Грковска, пред Нова година изјавивте, поточно најавивте дека ќе инициирате кривична одговорност за тројца високи функционери. Некој искоментира, мислам, дел од политичките опоненти, Грковска нека не шпекулира и нека не ја замајува јавноста, нека ги каже со име и презиме за кого станува збор, во спротивно ќе се коментира како само дефокусирање на јавноста. Дали за тројцата за кои сега говорите веќе се отворена постапка во кривичниот суд и за кој тројца функционери станува збор? Ние не сме полиција, не сме суд, не сме обвинителство, меѓутоа наша обврска е дека ако до нас стигнат документи
кои што укажуваат на можна злоупотреба на власта или на можни на можно коруптивно делување, ние имаме обврска да ги предадеме до надлежните институции. Дали ги предадовте? Процесуираат и одговорот на моето прашање беше дека до сега имаме дадено 3, од кои за 2 има повратно веќе дека се поди, дека ќе се покрене постапка. Меѓутоа, сум кажала уште од првиот месец на стапување на мојата позиција, јас сум приврзаник на почитување на презумпцијата на невиност, за невиност. Јас сум кажала многу пати дека сум легалист и дека очекувам институциите професионално да си ја завршат работата. Никогаш не сум одобрувала сензационалистички изјави од таков тип, ниту пак да се вратат некои слики од минатото кога имавме нарачани телевизиски екипи, апсења пред јавноста, практички лепење етикети во јавноста на многу личности, без разлика што после тоа немало завршница, ниту со обвинение, ниту со некоја правосилна одлука. Се држите според тоа на презумпција на невиност, нема да ги откриете имињата, но станува збор за тројца функционери од владата? Станува збор за 3 лица за кои што ние сме добиле документи врз основа на кои има сериозни укажувања дека можно е злоупотреба на законот. За мене не е важно дали се тие функционери во владата, дали припаѓаат и на која политичка партија припаѓаат. За мене е важно само тоа што ќе го добиеме. Ако има сериозни укажувања, веднаш да го проследиме до институциите, не чуваме во фиока, не ги задржуваме предметите и воопшто не е важно името и презимето за лицата за кои што се однесува доставен предмет. Ви благодарам за гостувањето. Дали после празниците следува реконструкција на владата? Имате информации? Тоа е прашање за премиерот. Ви благодарам за гостувањето уште еднаш. Благодарам много. Поштовани гледачи, тоа беше вице-премиерката задолжена за добро владење, Славица Грковска. По кратката пауза за реклами следуваат следните соговорници: министерот за животна средина и екологија Нуредини и професорката Ана Чупевска. Следете не. Скопје, Тетово, Битола се и натаму на мапата на најзагадени градови во земја. Скопската околина, особено ако се види одводно. Ќе видите речиси секојдневно загаден воздух. До кога ќе се гушиме? Се права стратегија, но и натаму. Речиси секоја зима иста песна. Градот, поточно македонската метропола, е еден од најзагадените градови во Европа. Во ова издание на Тренинг мој соговорник е министерот за животна средина. Господин Нуредини, речиси 3 години поред диагностицираме речиси исти проблеми. Прво дека индустријата загадува, стари автомобили, греење. Може да ни кажете што е лекот за конечно да речеме дека македонските граѓани ќе можат слободно да се движат низ улиците? Кој се не загадува и не труе? Да, мислам дека прво да се збориме за темата не само овие 3 години, но е долгорочна проблема што имаме ние во државата. Во Скопје, во Тетово, Куманово, во сите нашите градови. Што е битно да се објасниме дека ние не дека само имаме стратегиите. Ако се разгледаме на тие податоци што имаме од години, ние може да кажеме дека секоја овие 3 години, секоја година имаме помалку денови каде имаме загаден воздух. Тоа значи дека нашите мерки што имаме ние како држава, влада или држава имаме се мерки кои управува и намалува разодувањето. Но за жал уште
е вистина, свесни сме сите дека имаме проблем со аерозагадувањето. Заради тоа ние сме направили заедно со поддршка од шведската држава, со универзитетот во Штип, сме направили една стручна академска анализа и тие потоци покажува дека прв, за жал, е биомаса, кој се загадува воздухот во Скопје. Околу 35% до 40 нешто посто аерозагадувањето е од биомаса. Тоа значи од грејење или отварна палење во нашата земја. Втората е стари возили, кои се, да кажеме, on average, во средина се 20 години нашите возили, стар. Има многу стари возили во државата. Третата е изградба на објекти, кој, за жал, не и производот ПМ прашина, извините. На крај е индустријата. Ова е стручна извештај од Универзитетот од Штип. Тоа не значи дека ние ќе бидеме нема да бидеме строго на индустријата. Секогаш ние бараме од државен инспектор за животна средина да направат не само нормални контроли на интегрирани инсталации, но и да направат и вонредни контроли. Сега пред неколку денови ние со координација со град Скопје и со локални инспекторат и со државниот инспекторат сме направиле неколку вонредни контроли во индустријата. Да разгледаме дали има некоја пропушт од страната на индустријата. Но што е потребно е значи дека ние како влада инвестираме, секој министерство мора да инвестира на проеколошка грејење на јавни објекти, да кажеме. И тоа направиме во школи, во градинки, во болници. Ние сме имали во Чаир тука, на Чаирска клиника, грееше со мазут. Иронија тоа е, за жал. Сега тие грејат со газ. И во Куманово сега болницата. И сега инвестираме во Струмица. Министерство за внатрешни работи, како пример да го кажем сега, до сега реабилитираше, инвестираше во повеќе од 80 полициски станици да грејат или се по енергија ефикасно и по-еколошки. Но, на крај, клуч на целосно ова е ние да продолжиме да инвестираме на газификација во државата. Тоа значи дека ние тоа фаза со секундарна и терцијарна мрежа за газификација еднина да почне подобре за нас. Министер, меѓутоа со години се зборува околу процесот на гасификација на градовите, се споменуваше ургентно формирање на екофонд, но она што е симптоматично, буџетот во Министерството за екологија и животна средина е едва 0,65% од вкупниот буџет. Пред 2 или 3 години тоа беше 1,1%. Дали ова значи дека заштитата на животната средина сушност е до тој степен маргинализирана и дека пред се става акцент околу нафтата, струјата? Не баш така. Зошто не е така? Првото што е битно да знаеме дека Министерството за животна средина е министерство кое предлага стратегии, закони и се тера тоа зелена агенда од државата. Но ние во владата, значи дека ние имаме одлука дека секое министерство мора сам да инвестира во да биде поеколошки. Што кажав претходно. За градинки, школи, полицейски станици, болници и сите другите. Тоа е првото што кажем дека тоа значи дека не е само во Министерството за животна средина, но секое другата министерство. Министерство за економија има програмата за субвенции на граѓаните да инвестират на соларни панели, на поеколошки грејање, на изолација и другото. Тоа не е во Министерството на животната средина, но е дел од идејата за инвестирање на животна средина. Министерството за финансии има заем од Светска банка повеќе од 30 милиони евра за општините да да инвестират на вакви проекти. Што е битно е да ви информираме дека на Министерството на животна средина од централен буџет тоа е бил секогаш по 1%, некој 0,7 и тоа. Но на другата страна ние сме надлежни и ние инвестираме сега
заемот е за пречлна станица во Скопје, тоа повеќе од 130 милиони евра инвестиција. Тоа е во живна средина. Ние сме земеле заем од Европската банка за инвестиција 50 милиони евра на Министерството на живна средина, ние да поддржиме нашите општини да инвестират на вода за пиење и на канализација. Ние сме земеле сега пред помина во собрание заем од ЕБОР 55 милиони евра да инвестираме во нашата држава, да изградиме регионални депонии, да набавиме камиони и контейнери и да му дадеме на општините. Овие се големи проекти со што зборуваме ние, па тоа не е во буџетот. Ова е надвор буџетот. Ние финансираме со интернационални банкови, да кажеме, IFIs, како е ЕБОР, ЕИБ и другите, и имаме програмата и од ИПА. Тоа целосно ќе влегува во живна средина. Министре, да поедноставиме. Европа ни дава пари за да се справиме со еколошката катастрофа во која подолг период се соочуваме, да не говорам тука само за загадениот воздух. Проблем е исто и отпадот. Каде завршуваат тие средства? Ние не гледаме, граѓаните не може да видат резултати. Да, се касниме. Зошто? За жал сме имале не само пандемија, енергетска криза, економска криза, и тоа се касни сите процедури. Тоа не значи дека ние имавме можност и пари, то сега што сме направиле, ови 3 години, сите тие разговори што јас имав со банките, со меѓународните, сега сме во таа состојба кога ќе почнеме. Тоа не значи дека утре се ќе биде решен, но јас ќе кажам дека од денес ние сите резултати оваа инвестиција што направиме сега или тоа што ние се спремаме, после 2 години ќе се видиме тоа тие инфраструктури кои се потребни во нашата држава. Бидејќи претходно не сме имале средства. Министре, можеме ние 10, 20, 30 депонии да имаме ако тие не се во функција џабени. Да бидеме реални. Тие кои ние ќе изградиме мора да бидат со меѓународните стандарди. И општините, да не забравиме нешто. Секогаш ние се покажеме со прст кој е крив. А разгледаме законите за да разгледаме. Од 1922 година пишува во закон локална самоуправа е надлежен за хигиена и за вода. Државата не управува со отпад. Ние ќе дадеме финансиски поддршка, но секогаш е бил така. Идејата е ние ќе изградиме, али општините морат сам да управуваат и да собираат. Преокупирани со заштитата на воздухот, заборавивме за отпадот. Дрисла е застарена депонија која не е оперативна за концептот на нулта отпад, но имате ли се појавуваат се овој период информации дека постојат обиди да се складира или преработува карциноген отпад? Не, тоа не е можно заради Дризла, нема да имат вакви дозволи да управуваат со ваквиот отпад. Дали се контролира каков отпад се увезува за индустријското согорување? За индустријско согорување? А за отпадот мислите, за RDF? Тоа RDF претходно е бил дозволен да увезиме во државата, но со измена на законот 2020 и со предлог, ние сме како предлагачи на 6 нови закони во 2021 година за отпад, ние сме имале барање од пратениците да забраниме увоз на RDF за употреба на греје за индустријата. Тоа е забранен. Ние не дозволуваме да увезиме RDF, како се веќе тоа, Refuse Derived Fuel, се вели, да увезиме и индустријата да употреба тоа. Додека ние не можеме уште не сме спремни сам да управуваме со нашиот отпад. Денове прочитав една анализа дека реката Вардар и натаму е една од најзагадените, но што е со прочистителната станица во Скопје? Да е тоа. Сите сме свесни дека сите нашите отпадни води се легуваат во Вардар. Да е тоа, јас секогаш кажав, ги продолжам да кажам. Многу е битно ние да инвестираме на потребната инфраструктура, како пречислени станици во Скопје, Тетово и Битола. Ние сме на крајна фаза, но има независен комисија, која сега разгледува тие понуди од тие фирми за пречислена станица во Скопје. Очекуваме до крај на јануар да биде готов и ние да добиеме извештај, ние како Министерство, град Скопје,
Скопје и Водовод Скопје. И ние да разгледаме тоа и да презентираме на владата. Но што е битно е дека Европската банка за инвестиција, која даде заем, заедно со ЕБОР, тие се надзор на целосен процес. Тие велат дека до сега се бил во ред и на крај, кога ние ќе добиеме тоа извештај, ќе знаеме како ќе тераме. Но сме оптимист дека ова процедура ќе заврши и знам на иднина ние ќе почнеме да изградиме пречиствателна станица на Скопје. Земите во развој се претвараат, според одредени анализи, во европски депонии за опасен отпад. Дали мафијата го контролира овој црн бизнис? Гледате, тоа што може би И кој профитира? црн, но во нашата држава ние не дозволуваме да увезиме ни еден опасен отпад, бидејќи ние немаме инсталации кои може да управуваат со ваква отпад. Заради тоа, што ние гледаме во нашите извештаи, годишни извештаи на што е бил увезен во државата, и пишува опасен отпад, тие се, како се вика тоа, батериите на возилите. Ние имаме неколку фирми во државата кои земат тие стари, рециклираат и повторно ги извезат и продават. Но тоа не е опасен отпад, бидејќи законски не е можно ние да увезиме и да депонираме опасен отпад во нашата земја. До кога државата и македонските граѓани ќе се гушат во загаден воздух? Гледате, јас прво не како министар, но како граѓан. Мора да кажем, сум свесен дека ние сме во една економска криза и имаме економска криза. Но апелирам на сите да бидеме повнимателни и свесни со што ние грееме. Министри, пред 3 години се соочувавме со загадување на воздухот, тогаш немавме енергетска криза? Да, али пред 3 години, за жал, не сме имали и ни стратегија. Пред 3 години, кога јас почнав како министар, ние сме почнали да инвестираме на менување на начин на грејење на јавни објекти. Сме почнали да дадеме субвенции на граѓаните и повеќе да инвестират и ќе продолжиме тоа. Но што е битно е што ние грееме. Таа дрва да бидат нормална дрва. Да не употребиме материјалот кој можеби е канцерогенек, кој имат лак и нешто други. Тоа ќе влие прво на нашето здравје дома и на најблиските од нашите фамилии. Тоа е, но ние мораме да продолжиме и ке имаме, што кажав, и во Министерство за економија, и во финансии, има средства да помогне да поддржиме со субвенции на граѓаните да инвестират и да менуваат начин на грејење. Министре, на крајот, најголемиот дел од вашиот професионален и приватен живот го имате поминато во Австрија. И во Англија, во Лондон. И во Велика Британија. Што е она што ние како држава немаме капацитет да го направиме, а тоа одлично им успева било да е на Велика Британија и на Австрија. И јас и вие сме имале шанса да живееме надвор од границите од државата. Знаеме какви се депониите во Австрија, во Велика Британија, во Германија. Ова тука што ние го гледаме, сметате дека не е исто така некаква суевидна еколошка бомба? Гледате, јас не би сакал да кажем еколошка бомба, но јас ќе ви кажем што јас лично, не како член на владата, лично како Насар, мислам, што е бил проблемата во нашата држава. Ние инфраструктурни проекти, големи, како пречиствателни станици, депонии и така натаму, ние не можеме тоа да политизираме, никогаш. Тие се стратегии на државата. Ние збориме за стратегијата на државата долгорочната, 5, 10, 15, 20 години. За жал, претходно ние мешавме инфраструктурата со политиката. Овие се долгорочни проекти. И никој не е министр за живот. Мандатот за 4 години, идејата да почнеме за нешто, другите ќе продолжуват со тие проекти, но никогаш, за жал, да не мешаме со политиката. И ако разгледаме, за жал, на претходните проекти, секогаш политиката се мешаше во инфраструктурата. Инфраструктурата на државата нема потреба за политиката, заради тоа тие се бил успешни во Австрија, во Германија, во Англија, тие се во знаење дека
инфраструктурата, нема политика, но е потребно да развие државата. Тоа е. Министре, после овој разговор, оној што ќе го гледа ова интервју ќе рече лесно му е на господинот Насер Нуредини, ни дели памет, ни сугерира што треба да правиме, ќе го сменат, ќе си замине од државата, а ние и натаму ќе живееме. Мислам дека не е лесно за мене, бидејќи јас дојдов од Виена. Прво да го кажам, финансиски ова ме јас сам имам трошоци. Но тоа е нешто друго. Јас сум бил свесен и сум горд дека имам можност да репрезентирам нашата држава. Втората, јас сакрификирам моје време далеко од моја фамилијата. Тоа не е лесно, да го кажам, искрено. Но ќе пробам се што е можно да контрибирам и да дадам што можам ние да одиме напред на државата. Министре, ви благодарам за гостувањето во емисијата. Фала многу. Почитувани гледачи, тоа беше Насер Нуредини, министер за животна средина и екологија. Следете не. Последниве неколку години живееме во перманентна некаква здравствена, економска, енергетска криза. Мојот вечерашен соговорник е универзитетски професор на правниот факултет и професор Ана Чупевска, Станишковска, во една од последните неизини колумни ќе напише: ја прегрмевме и оваа 2022. Од каде кај вас тој оптимизам дека сме ја пребродели и оваа 2022 година? Има ли простор за еуфорија во ситуација кога постојано живееме во некаков штрек? Па јас повеќе мислам, не би рекла дека тоа е оптимизам, туку еден срвеавалистички, преживувачки тон беше тоа што го цитиравте. Значи, буквално ја прегрмевме, реков, бидејќи стварно ја прегрмевме после тие консекутивни кризи, нели, трета година поред во криза и не мислам не ми беше поентата тонот да биде оптимистички, туку дека ете преживеавме, тоа беше поентата со полки, нормално дека мораме да изградиме отпорност од кризи, значи пред се мислам на демократска отпорност, тоа е големата порака што треба да ја лекција да ја научиме од овие кризи и да бидеме поодговорни во врска со аклиматизација во услови на криза. Во менаџирањето со кризите паралелно ни атрофираат критериумите за одговорност, за отчетност, степенот на корупција, на криминал, на поделено општество, на образование кое е до степен на крахирање. Па впечатокот што го имате многумина го делат, но не смееме да бидеме дефетисти во тој правец, туку мораме да изнаоѓаме начини како да се справуваме. Како што кажав и претходно, клучно е да ја создадеме таа резилиентност или отпорност на демократскиот поредок. Како се прави тоа? Преку континуирано и безпрестан јакнење на институциите, затоа што нема дестинација сега стигнавме до тука во демократијата и тоа е тоа, туку таа захтева континуирано нејзино надоградување согласно предизвиците кои што ќе дојдат, како што се предизвиците, како што се, например, кризите со пандемијата, постпандемиското доба, економската, енергетската криза. Тоа се и глобални, би рекла, предизвици, но тие земји кои што имаат континуирано демократизирачки поредоци, тие се поотпорни на тие кризи. И затоа тука треба фокусот да ни биде. Зошто се доведовме до состојба да имаме атрофија на општествената, политичка и деловна клима? Па ја мислам дека тоа е резултат на севкупното однесување на сите нас поединечно како делуваме во еден колектив. Се разбира, улогата на политичарите е од посебно значење тука. Зошто? Затоа што во демократските системи би требало да биде таа еманципаторска, значи храбра, одговорна, одлучна. Сега малку треба да се фокусираме на внатрешните реформи, како што впрочем тоа го бара од нас Унијата, особено во судството, борбата со корупцијата и
владењето на правото. Имено шведското председателство сега во фокусот ја става безбедноста како прва и основна точка на агендата на тоа председателство, со тоа што и Западниот Балкан влегува во таа рамка за да не стане уште поголем безбедносен предизвик, имајќи ги предвид околностите и тригерите кои што се непосредно поврзани со руската агресија врз Украина. Значи, Западниот Балкан останува на агендата на Унијата, односно неговата интеграција, и децидно е наведено дека ќе се пружа помош, поготово во неопходните реформи во судството и владењето на правото. Дали благородноста на идејата која беше промовирана пред неколку години, едно општество за сите, сега се трансформираше во некаков егоистичен етноцентризам? Сега имаме нов изблик на Ахмети дека без албанците нема да ја биде Македонија. Ахмети е во право, без албанците нема да биде Македонија и без македонците нема да биде Македонија и без другите нема да биде Македонија, значи сите се подеднакво важни. Она што го имаме со рамковниот договор е од непроценлива важност, тоа треба да се го негуваме, но рамковниот договор не дозволува етнокорпоративизација. И сега тоа се врзани садови. Како во една страна ќе расте национализам, така и од другата страна ќе расте. Тоа е спирала една на етнонационалистички и етнопопулистички приказни, кои што не може да носат добро во услови на ситуација кога нашата мултикултурна демократија бара, освен тие правни гаранции, бара и интеркултурен диалог. Значи, комуникација меѓу заедниците е неопходна за да можеме, нели, да дојдеме до таа посакувана цел на едно општество за сите. Дали дуизацијата ги гурива балансот на силите на политичката сцена? Како би се на принципот без нас, хипотетички, без дуј не може да се формира влада, без учество на албанската етничка партија во владата е невозможно. Значи, не би ли требало да има влада во која што нема да учествуваат албански фактори. Меѓутоа, тенденцијата кај партиите, не кај сите, кај партиите и во македонскиот блок да го апроприираат етницитетот како тие да се единствените суверени представници на македонците или на албанците, тоа е нелогично и неточно. Единствена партија во моментов која што успеа да направи вистинска мултикултурна динамика внатре партиска е СДСМ. И во коалицијата со која што е. Во една од вашите колумни пишувате: треба сериозно да си го средиме судството, да се избориме со корупцијата и криминалот, да го подобриме образованието, но и да изнајдеме национален консензус во однос на евроинтеграциите на земјата во текот на оваа година. Но општествената поделеност кај нас е до степен на постојана конфронтација, политички анимозитет меѓу лидерите на партиите. За какво единство тука може да станува збор? Значи, прво да бидеме јасни, она што е конфронтација во политиката, тоа исто е една нужност за самата политика. Доколку нема конфронтација во политички услови, не би имало политика, тоа го викаме, нели, во политичките науки постполитичка ситуација, каде што целосно деконфронтирање на ставови. Тоа не е нормално, не е здраво тоа. Многу е важно да има конфронтации, но при тоа тие конфронтации треба да бидат засновани на аргументи, не со фантазии да се бавиме со измислени приказни како бугаризација, дека ќе се случи албанизација, ќе се случи, ќе нестане Македонија, ќе исчезне македонскиот народ. Значи, тоа се приказни кои што немаат конфронтирачка референтност. Што бара политиката? Политиката бара судир на идеи за визијата на тоа како ќе живееме. Значи, без тој плурализам на идеи, конфронтирање на идеи, нема политика. Промена на уставот е шанса и за ВМРО ДПМН да го запре безсознанието, па да покаже колку поголема е широчината надвор од матрицата на македонско центричното патриотско верглање и
анти-ЕУ расположени. Уставните измени не смеат да бидат предмет на етнокорпоративни амбиции и пазарења. Ова е една од вашите констатации во последните колумни. Па јас не мислам дека треба да се случат предвремени избори пред уставните измени, затоа што уставните измени така на тој начин би добиле дневно политичка рефлексија во изборниот маркетинг. На тој начин, значи доколку предвремените избори би предходеле на уставни измени, тоа значи целосно деградирање на процесот на уставните измени. Ке станат едноставно, тие ке станат дневно политичка тема. А уставните измени не се тема која што треба да биде предмет на дневната политика. Зошто? Од причина што уставните измени се предходница на деблокирањето на преговарачкиот процес. Значи, уцената со уставните измени е уцена со европските интеграции. И доколку предвремените избори предходат на евентуални уставни измени, значи тука дебатата, што викаат, оде воз у кукурус, нема, мислам, ќе добие тотално друга димензија. Тек тогаш, после кој да е победник на тие предвремени избори, дури тогаш граѓаните не во депресија ќе паднат во очај, затоа што тој што ќе ветува дека нема да има уставни измени, дека нема дека Македонија ќе го реформулира Преспанскиот договор, ќе го укине договорот со Бугарија, дури тогаш граѓаните ќе бидат катастрофално разочарани. Така што тоа е, според мене, тотално погрешен правец за водење на ова. Значи, уставните измени единствено и директно се поврзани со европските интеграции. И тоа е единствената референтна точка. Не затоа велам етнокорпоративистички пазарења или воопшто било какви трейдофови со таа тема, мислам дека се крајно бесполезни. Стануваме веројатно параноични и можеби влегуваме или запаѓаме во некакви теории на заговор. Денуваме актуелно е средбата што се одржа меѓу албанскиот премиер Рама со најголемиот дел од лидерите на албанските партии. При тоа да ве потсетам дека и бугарскиот председател Радев на 2 наврати ги собра на иста маса македонските бугари во Софија, па Никој не дигаше прашина, така? Има ли простор од некакви опасни теории за некакви конспиративни тези за федерализација, кантонизација на државата? За голема Албанија? Не, тоа се тие приказни за мали деца кои што мислам стварно веќе не проаѓаат. Апсолутно никаква опасност нема од таа средба, затоа што прво Еди Рама е докажан евроинтегративиста. Второ е голем поддржувач на македонското интегрирање во Унијата. Оваа средба, по мојата проценка, е за тој да добие малку предност и видливост во рамките на интеграцијата на Албанија, така што тоа го третирам како негов еден политички маркетинг наменет и за неговата и за европската јавност. За нас апсолутно никаква опасност нема тука. Напротив, ние традиционално добри односи имаме со Албанија, особено сега и уште повеќе со отворен Балкан. Така што стварно се безсмислени тие приказни низ јавноста што циркулира, дека нешто трагично ќе се Нихилизмот случува. станува составен дел од реакцијата дека не сме способни да ја одржиме државата, дека не бидува. Зарем се е така црно во државата? Па видете, мислам дека голема... Од каде таа постојана апатија, дека постојано се движиме во некакви погрешен правец? Мислам дека голем проблем во моментов, тоа глобален проблем е, тоа го антиципира психијатриските
авторитетен и светот, дека после тоа е дел, мислам без намера да релативизирам, тоа е дел од оваја глобален проблем. Они уште на самиот почеток на пандемијата и сите рестриктивни мерки што беа применувани, сега една криза, втора, трета консекутивна криза е, значи адресирани се сериозни проблеми со менталното здравје на луѓето на глобално ниво. Јас не знам тоа како ќе се понатаму ќе се развива, но загрижувачки се податоците за зголемен број на психички растројства, за душевни состојби од типот на депресии, анксиозности и воопшто менталното здравје на луѓето, веќе бидејќи трета година поред живееме во значително зголемена глобална неизвестност, која што нели ефектуира и на секојдневно ниво, инфлација, енергетска криза сега, претходно карантините, сето тоа многу голем влог даде во оваа состојба со менталното здравје и воопшто мене не ме изненадува тој нихилизам вие како што го именувате, бидејќи луѓето стварно се соочуваат со екзистенцијални проблеми секаде. Мислам, и не Украина, луѓето бегаат од војна. Значи, се борат за гол живот. Значи, услови на војна се. Во услови на војна, колку и да таа е, нели, не е непосредно тука, не ни се случува, таа сепак ефектуира големи предизвици врз нас. Сите знаеме што нели имаме зголемена инфлација, радикализација на определени субјекти, потоа цените нели вртоглаво растат. Сето тоа влијае на секојдневието на луѓето. Така што гледам јас дека владата, можам да кажам дека вистина посебно за поздравување тоа што во континуитет носи мерки со кои што им помага на најзагрозените граѓани. Тоа го почна да го прави, нели, уште, ако се сеќавате, уште за време на кризата со ваучерите, со помошта, па за фирмите. И тука, вистина тоа треба да се поздрави, треба да бидеме чести. Меѓутоа, не може владата, било која да е влада, не може да ги заштити луѓето од овие, да речем, глобални предизвици со кои што сме соочени сите, значи целиот свет, но може да ги амортизира делумно тие работи. Така што мислам дека малце фокус треба да се стави на менталното здравје на граѓаните. Малку да се подигне свеста за важноста на психичкото здравје, затоа што тоа е непосредно врзано со отпорноста. Нели? Колку сме отпорни. Доколку може човекот да издржи, до каде му се границите на издржливоста. Така да таа резилиентност и на системите демократски, мислам дека треба да биде клучен приоритет во, значи, на долг рок, а исто и на индивидуалните луѓе. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Фала и на вас. Почитавани гледачи, тоа беше универзитетскиот професор од правниот факултет Ана Чупевска. Разговорот со универзитетскиот професор од правниот факултет Ана Чупевска беше последната содржина за ова издание на политичко-општествениот магазин Трилинг. Ви благодарам на вниманието и следете не во исто време за 7 дена, петок 20 часот и 45 минути. До тогаш читајте не и на triling.mk. Довидување.